Тебе, Богородице, поборнице, војводко, ние Твоите слуги од какво зло се избавивме, песна пофална Ти воспеваме, како она која има сила непобедлива, од секоја опасност ослободи не, за да Ти повикуваме: радувај се, невесто неневеснаја. Ангел претседател од небесата беше испратен на Богородица да и рече: Радувај се, и со глас бесплотен, гледајќи те како се воплотуваш, Господи во ужас стоеше, воскликнувајќи: Радувај се, низ тебе радост заблеска, радувај се, низ тебе клетва исчезна, радувај се, на паднатиот Адам исправување, радувај се, на Ева од солзите избавување, радувај се, висино и за помислите човечки недостижна, радувај се, длабочино ни за очите ангелски несогледива, радувај се, зашто царски престол си, радувај се, зашто го носиш носителот на се, радувај се, ѕвездо која сонцето го објавува, радувај се, утробо на божественото воплотување, радувај се, низ тебе тварта се обновува, радувај се, низ тебе на Творецот му се поклонуваме, радувај се, невесто неневесна. Радуй ся, невесто неневесная. Гледајќи сесветата себе си во чистота, смело на Гаврила му прозборе: Преславниот Твој глас неразбирлив е за душата моја, зашто за рождество низ безсемено зачнување зборуваш воскликнувајќи: Алилуја! Алилуја! Сакајќи да го разбере недостижното за разумот, Дева кон тајнослужителот повика: Кажи ми како е можно син од чиста утроба да се роди? А тој со страв одговори ова, велејќи го: Радувај се на светот, неискажлива тајнице, радувај се на оние молчение што бараат, веропазителке, радувај се на чудата Христови началнице, радувај се на повеленијата Негови втемелителке, радувај се, лествицо небесна по која Бог слезе, радувај се, мосту кој земните на небо ги возвезуваш, радувај се, чудо многу славено од ангелите, радувај се, многу уплакан поразу на демоните, радувај се, светлоста надумна си ја родила, радувај се, начинот никому не си го открила, радувај се ти која мудрите со разум ги надминуваш, радувај се ти која верните со смисла ги озаруваш, радувај се, невесто неневеста. Радуй се, невесто неневеснаја. Силата на Севишниот за зачнување ја осени на искусо брачната и плодната утроба нејзина, нива беспрекорна постана, за оние кои спасение сакаат да жнеат непрестано. Алилуја. Алилуја. Имајќи Дева утроба богоисполнета, при Елисавета поита, а младенецот Елисаветин, познавајќи го поздравот нејзин, се зарадува и со игра, како низ песна на Богородица и воскликна: Радувај се, лозо со ластар несоверлив, радувај се на плод бесмртен стекнување, радувај се, сотворителке на Творецот човеколюбив, радувај се ти која насадителот на нашиот живот го роди, радувај се, ниво која обилниот плод на штедроста го раснеш, радувај се, трпезо која обилно очистување носиш, радувај се, зашто рајската сладост ја расцутуваш, радувај се, на душите пристан им приготвуваш, радувај се, преслатко молитвено кадење, радувај се, на сиот свет очистување, радувај се, кон бесмртните Божјо благоволение, радувај се, на смртните кон Бога дерзновение, радувај се, невесто неневесна. Радуй ся, невесто неневесная. Бура во себе имајќи на помисли сомневачки, целомудрениот Јосиф се збуни гледајќи те. неискусобрачна за тајнобрачно, мислејќи те тебе пренепорочна, кога дозна дека од Светиот Дух е твоето зачнување, рече: Алилуја. Алилуја. Ја слушнаа пастирите ангелската песна која го воспеваше плотското пришествие Христово, та поитаа како при пастир да го видат кај лежи како агнец непорочен, одгледуван во утробата на Марија, па запеа вака и прославија: Радувај се, мајко на агнецот и пастирот, радувај се, трло на овците словесни, радувај се, неволја за противниците невидливи, радувај се, отклучување на портите рајски, радувај се, небеско со земното се радува, радувај се, земното со небесното ликува, радувај се на апостолите усто непремолчлива, радувај се на страстотерпците смелост непобедлива, радувај се на верата цврсто утврдување, радувај се на благодата светло познавање, радувај се, низ тебе адот се разголе, радувај се, низ тебе во слава се облековме, радувај се, невесто неневесна. Радуй ся, невесто неневестная. Кога ја видоа богоиспратената ѕвезда, мудреците блесокот нејзин го следеа и, имајќи ја неа за светилник небесен, со неа крепкиот цар го бараа, пристапувајќи и на недостижниот се израдуваа, пеејќи му: Алилуја. Алилуја. Отроците халдејски, гледајќи го во рацете на Дева оној што со рацете луѓето ги створи, и сознавајќи дека он е Господарот, иако образ на слуга прими, поитаа со дарови да му послужат и на благословената да ѝ воспеваат: Радувај се, мајко на ѕвездата незалезна, радувај се, зоро на денот таинствен, радувај се ти, огништето на прелеста го изгасна, радувај се ти, тајниците на Троица ги просветуваш, радувај се ти, мачителот нечовечен од власта го турна, радувај се ти, човеколюбецот Христос Господ го покажа, радувај се, избавителка од варварското робување, радувај се, очистителка од мрачните дела, радувај се ти, го изгасна огнот идолски, радувај се ти, пламенот на страстите го уништи, радувај се, наставнице на верните кон целомудрие, радувај се, на сите родови веселие, радувај се, невесто неневесна. Радуй ся, невесто неневесная. Проповедници богоносни, бивајќи мудреците во Вавилон, се вратија, исполнувајќи го пророштвото Твое, те проповедаа насекаде Тебе, Христа, оставајќи го Ирода кој во бунило, кој не знае да пее: Алилуја. Алилуја. Блескајќи во Египет со светлоста на вистината, ја испади лагата на мракот, а идолите негови, Спасе, не поднесувајќи ја крепоста Твоја, паднаа. Оние што избавени беа и воспеваа на Богородица: Радувај се, на луѓето исправување, радувај се, на демоните понижување, радувај се ти, силата на прелеста ја победи, радувај се ти, лагата идолска ја уништи, радувај се, море фараонот духовен што го удави, радувај се, камен ужедните за живот што ги напои, радувај се, огнен столбо кој ги води оние во мрак што се, радувај се, покриво поширок од облаците, радувај се, храно маната што ја заменуваш, радувај се ти која на сладоста света и служиш, радувај се, земјо ветена, радувај се, од која мед и млеко истекува, радувај се, невесто неневесна. Радуй ся, невесто неневесная. Кога Симеон требаше од овој прелестен свет да се престави, ти врачен му беше како младенец, а тој тебе и како совршен Бог те позна. Затоа, восхитен од неискажаната премудрост Твоја, воскликна: Алилуја! Алилуја. Нова твар, покажа кога ни се јави Создателот нам од Него створените, од безсемена утроба излезе и ни ја нетлена каква беше ја сочува, та чудо гледајќи, да и воспееме повикувајќи: Радувај се, цвету на нетлението, радувај се, венецу на воздржанието, радувај се, образот на воскресението го заблеска, радувај се, ангелскиот живот го објави, радувај се, дрво благоплодно, од кого верните се хранат, радувај се, дрво сеновито, под кое мнозина се засолнуваат, радувај се ти која во утробата го носеше Избавителот на пленетите, радувај се ти која го роди Исправителот на заблудените, радувај се на Судијата праведен умоление, радувај се на многуте согрешенија опростување, радувај се на бедните ризо на дрзновение, радувај се, љубов што го победува секое желание, радувај се, невесто неневесна. Радуй ся, невесто неневестная. Откако го видовме на думното раѓање, да отстапиме од светот и умот свој кон небесата да го воздигнеме, зашто великиот Бог на земјата како смирен човек се јави, сакајќи кон висините да ги привлече оние што му пеат. Алилуја. Алилуја. Сиот меѓу нижните беше Логосот неизглаголлив и од вишните ни најмалку не отстапи, зашто слегувањето беше божествено, не промена на место, туку рождество од дева, која Бог го прими и непрестано слуша. Радувај се, место на несместливиот Бог, радувај се, врато на чистото таинство, радувај се на неверните гласу сомнежен, радувај се на верните преславна пофалбо, радувај се, пресвета колеснице на оној кој почива на херувимите, радувај се, преславно селение на оној кој почива на серафимите, радувај се зашто спротивностите ги соедини, радувај се зашто рождеството и девственоста ги обедини, радувај се, низ тебе гревот првороден се разреши, радувај се, низ тебе рајот за нас се отвори, радувај се, клучу на Царството Христово, радувај се, надеж на благата севишни, радувај се, невесто неневесна. Радуй ся, невесто неневестная. Секое естество ангелско се зачуди од великото дело на Твоето воочовечување, зашто недостапниот како на Бог го гледа, како човек на сите пристапи кај ним и ни сопостои, и од сите слуша. Алилуја. Алилуја. Благо глаголивите говорници како риби безгласни ги гледаме пред Тебе, Богородице, зашто не умеат да кажат како дева остана и возмогна да родиш. Ние пак од таинството восхитени верно воспеваме: Радувај се, на премудроста Божја живеалиште, радувај се, на промислата Негова сокровиште, радувај се, мудрите немудри ги јави, радувај се, краснозборците во немост ги остави, радувај се, лукавите соблазнителни полудеа, радувај се, баснотворците во безумие пропаднаа, радувај се, ти ја раскина мудроста атинска, радувај се, ти ја полниш секоја мрежа рибарска, радувај се, од бездната на незнаењето излекуваш, радувај се, мнозина со разум ги просветуваш, радувај се, корабу за оние спасение што бараат, радувај се, пристаниште на оние што по животот плуват, радувај се, невесто неневесна. Радуй ся, невесто неневестная. Сакајќи светот да го спаси, Украсителот на се во него самоветен дојде, иако пастир божествен беше, заради нас човек стана, откако со подобност подобното го повика, како Бог слуша. Алилуја. Алилуја. Крепост крепости на девствените Дево Богородице и на сите кои што код Тебе прибегнуваат, зашто Творецот на небото и земјата те устрои, Пречиста, вселувајќи се во утробата Твоја, и сите ги научи да Ти повикуваат. Радувај се, столбу на девственоста, радувај се, врато кон спасението, радувај се, началнице на духовната обнова, радувај се, подателке на благоста божествена, радувај се ти кој ти ги прероди срамно зачнатите, радувај се ти со умот ги оддари со безумие паднатите, радувај се ти го сотре убиецот на словеста, радувај се ти го роди сејачот на чистотата, радувај се, брачна одаја на безсемено внесување, радувај се на верните со Господа соединување, радувај се на девиците преподобна хранителке, радувај се на светите души невесто украсителке, радувај се, невесто неневестна. Радуј се, невесто неневестна. Секоја песна која тежнее по ширината на штедроста Твоја да се простре, со пораз завршува. Ако и со песокот истобројни песни Ти принесуваме, Цару пресвет, во ништо достојно не сме Ти возвратиле за она што си ни го дал, нам кои Ти воспеваме. Алилуја. Алилуја. Како кандило светлоносно, кое на помрачените им се јави, Светата Дева ја гледаме, зашто оган невештествен палејќи сите во мудрост божествена ги води, со блесок умот го просветува и честена е со восклици вакви: Радувај се, лач на сонцето духовно, радувај се, светило на светлоста незалезна, радувај се, молњо душите што ги просветуваш, радувај се, зашто како гром противниците ги престрашуваш, радувај се, низ тебе блеска многу светлото просвештение, радувај се, зашто река си со обилно течение, радувај се ти што образот на очистување го живописаш, радувај се ти што скверноста гревовна ја отстрануваш, радувај се, бањо совеста што ја миеш, радувај се, чашо која радост црпеш, радувај се, кадило на Христовото благоухание, радувај се, животу на таинственото радување, радувај се, невесто неневестна. Радуј ся, невесто неневестная. Штом посака милост да подари за долговите древни, разрешителот на сите долгови човечки самиот дојде при оние кои од благодатта негова отстапија, и кога го скина списокот со долговите, од сите слушна: Алилуја. Алилуја. Опевајќи го породот Твој сите ко жив храм Те фалиме, Богородице, зашто откако се всели во утробата Твоја Господ Вседржителот ти ги освети и ги прослави и сите да Ти пеат ги научи. Радувај се на богословото селение, радувај се, повеста од светињата на светињите, радувај се, ковчегу од духот позлатен, радувај се, неисцрпна ризницо на животот нетлеен, радувај се, чесен венецу на царевите благочестиви, радувај се, пофалбо чесна на ереите благоголејни, радувај се на црквата столпу непоколеблив, радувај се на царската крепост темелю неразрушлив, радувај се, со Тебе победните знамиња се вознесуваат, радувај се, со Тебе непријателите се уништуваат, радувај се на телото мое исцеление, радувај се на душата моја спасение, радувај се, невесто неневестна. Радуј се, невесто неневестная. О севоспеана Мајко, родителке на Словото, посвето од сите светии, примајќи го приносот сегашен, од секоја напаст избави не, од секоја идна мака сочувај не, нас кои Ти воспеваме. Алилуја. Алилуја. Ангел, претстател од небесата, беше испратен на Богородица да ѝ рече: Радувај се и со глас бесплотен, гледајќи те како се воплотуваш, Господи, во ужас стоеше, воскликнувајќи: Радувај се, низ тебе радоста заблеска, радувај се, низ тебе клетвата исчезна, радувај се, на паднатиот Адам исправување, радувај се, на Ева од солзите избавување, радувај се, висино и за помислите човечки недостижна, радувај се, длабочино, ни за очите ангелски несогледива, радувај се, зашто царски престол си, радувај се, зашто го носиш носителот на се, радувај се, ѕвездо која сонцето го објавува, радувај се, утробо на божественото воплотување, радувај се, низ тебе тварта се обновува, радувај се, низ тебе на Творецот му се поклонуваме, радувај се, невесто неневесна. Радуй ся, невесто неневестная. Тебе, Богородице, поборнице војводко, ние твоите слуги, откако од зло се избавивме, песна пофална ти воспеваме, како она која има сила непобедлива, од секоја опасност ослободи не, за да ти повикуваме: Радувај се, невесто неневестная. О Пресвета Богородице, Дево, Владичице, повозвишена од ангелите и архангелите, и најчесна од сета твар, восхит велик на ангелите, возвишена проповед на пророците, преславна похвало на апостолите, прекрасен украсо на светителите, крепка тврдино на мачениците, спасително водство на иноците, неотклонно воздржание на искусниците, славо и чистота на девствениците, тивка радост на мајките, мудрост и поука на младенците, заштитнички на вдовиците и сираците, на голите риза, на болните оздравување, на пленетите избавување, тишино на оние што по море пловат, мирно пристаниште на оние што бура ги носи, сигурна водителка на заблудените, лесен премину на патниците, блажен спокоју на трудбениците, на измачените брза застапничке, на нападнатите покров и прибежиште, надеж на безнадежните и помош на оние кои помош бараат, на ништите богатство непропадливо, на нажалените непрестана утехо, на намразените љубовно смирение, на грешниците спасение и кон Бога обраќање, на сите правоверни цврста заштито, непобедлива помош и застапништво. Низ тебе, Владичице, невидливиот нам видлив ни стана, затоа молитва ти принесуваме, Госпоѓо, ние грешните слуги Твои, о премилостива и пречудесна Царице на духовната светлина, која го роди нашиот Цар Христос, животодавецот на се, славена од небесните и фалена од земните, ангелски уму светлозарна ѕвездо, пресвета меѓу светиите, Царица на цариците, Владичице на сета твар, боголепна Девице, нескверна невесто на Светиот Дух, палато, огнен престолу на невидливиот Цар небесен кивоту, носителке на Словото Божјо, огнообразна кочио, одмориште на живиот Бог, неизглаголива составителке на плотта Христова, гнездо на орелот небесен, грлице благогласна, гулабице кротка, тивка и незлобива, мајко чедолюбива, бездно на милоста која го разгони градот на гневот Божји, безмерна длабочино, неизглаголива тајно, несфатливо чудо, благомирисно кадило, чесна багренице, богооткаена порфиро, душевен рају, кој ја изнедри животоносната градина, цвету прекрасен, кој ни го расцвета небесното веселие, гроздо на нашето спасение, путиру на Царот Небесен, во кого од Светиот Дух се раствори виното на неисцрпна благодат, застапничке на законот, почеток на вистинската вера Христова, непоколеблив столбу пропаст на еретиците, мечу на гневот Божи против богоборците, страв на демоните, победа во војните, на сите христијани вистинско зачувување и на целиот свет сигурно спасение. О семилостива Госпоѓо, Дево, Владичице Богородице, услиши не нас кои Ти се молиме и покажи ја милоста Твоја на луѓето Твои. Моли го Синот Твој да не избави од секое зло и од ова зло што не нападнало и да ја сочува нашата света црква и секој град и ѕидините на верните и луѓето кои благочестиво прибегнуваат и го призиваат светото име Твое од секоја напаст, помор, глад, земјотрес, потоп, оган, меч, налет на иноплеменици, пандемии, меѓусебни војни, од секоја болест и секоја неволја, да од никаква рана, ни закана, ни помор, ни секаков праведен гнев Божи да не бидат поразени нашите Твоите слуги, туку сочувај не и спаси не по милоста Твоја, Госпоѓо, нас кои Ти се молиме, и полезно благорастворение на воздухот кон време на плоден принос дарувај ни. Олесни, прости и помилуј не, премилостива Владичице севоспеана Богородице, нас кои сме во секоја беда и мака. Спомни си заслугите Твои и не презирај ги солзите на воздишките наши и обнови не по добрината на Твојата милост, а со благодарност да се утешуваме наоѓајќи Те за помошничка. Смилувај се, Госпоѓо, пречиста на немоќта на луѓето Твои, надеж наша, расјаните собери ги, заблудените на прав пат води ги, отпаднатите од вера отечка пак врати ги, староста покрепи ја, младите научи ги, младенците воспитај ги и прослави ги оние кои Те слават, а особено црквата на Синот Твој сочувај ја и сохрани ја во долгоденствие. О милостива и премилостива Царице на небесата и земјата, Богородице Приснодево, со Твоето застапништво помилувај ги чесното војство и сите православни христијани, запазувајќи ги под покривот на милоста Твоја, заштити ги со Твојата чесна риза и моли го Христа, нашиот Бог, кој безсемено од Тебе се воплоти, да не пропојаса одозгора со силата против нашите видливи и невидливи непријатели, против иноплемениците и едноплемениците кои војуваат против вас и против нашата православна вера. Спаси и помилуј ги, Госпоѓо, членовите на Светиот Синод на нашата Света Македонска православна црква, свештениците и ѓаконите и сиот православен народ, кои Ти се поклонуваат и се молат пред Твојата чесна икона. Погледни кон сите нас со погледот на Твоето милостиво застапништво, подигни не од гревовниот понор и просвети ни ги очите на срцето, за да го видиме спасението. Моли го Синот Твој милостив да биде кон нас, тука и на страшниот суд слугите Твои кои се преставија во благочестие од овој живот, во вечниот живот со ангелите и архангелите и со сите свети причисли ги, за да застанат одесно на Синот Твој Бог и по молитвата Твоја направи да живеат со Христа и да се насладуваат со ангелската радост во небесните живеалишта, зашто Ти си, Госпоѓо, слава на небесните и надеж на земните. Ти си надеж наша и застапница на сите кои при Тебе притекнуваат и кои ја просат светата помош Твоја. Ти си наша топла молителка кон Синот Твој, Бог наш. Твојата мајчинска молитва има голема моќ во молењето на Владиката. Со Твоето претстателство пред престолот на благодатта да се помолиме и осмелиме да пристапиме кон пресветите и животворни Негови тајни, иако сме недостојни, затоа гледајќи го на иконата сечесниот Твој образ и раката Твоја која го држи Содржителот, се радуваме ние грешните и со умиление припаѓајќи и со љубов ја целиваме, очекувајќи, Господјо, во светите Твои богопријатни молитви, да го достигнеме бесконечниот небесен живот и непосрамено да застанеме на денот на судот оддесно над Синот Твој, нашиот Бог, славејќи го Него заедно со безначалниот Отец и пресветиот и благ и животворен и едносущниот Дух во сите векови. Амин. Да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. О велик Цару, Вседржителу, милостив Господе, Исусе Христе, Боже мој, еве јас, многогрешниот Твој слуга, за молителка пред Тебе ја предлагам пренепорочната Твоја Мајка, Пречистата Госпоѓа Богородица и Семилостивата Владичица, во сиот свет молителка за родот христијански, која нам, Тебе Христа, Бога во плот ни го роди заради неизглаголивата Твоја милост код нас. Затоа, заради молитвите нејзини, Господи Исусе Христе, Боже наш, покажи ги кон мене бедниот величеството, благодатта и милоста Твоја, прошка на гревовите дарувај ми и удостој ме со сите светии да бидам наследник на Твоето Царство во бесконечните и сите векови. Амин. По молитвите на светите отци наши, Господи Исусе Христе, Боже наш, помилувај не нас и сите Твои луѓе, зашто си свет, сега и секогаш и во сите векови. Амин. По молитвите на нашиот свет владика, Господи.